Ние навистина сме држава која што е гладна за инвестиции, држава која што ги повикува сите инвеститори во светот во рамките на нашите можности да дојдат кај нас и да инвестираат, бидејќи само на тој начин можеме да ја развиваме државата и на тој начин да го покренеме стандардот на граѓаните во Македонија. Токму тоа е и целта на оваа моја средба со македонската диаспора овде во Виена, да испратам порака дека за нас диаспората е многу значајна, односно е нераскинлива алка од нашиот идентитет. Ние сме мултиетничка земја и токму како таква, секоја наша порака која што се испраќа надвор од Македонија е порака која што значи дека ние како земја и како татковина ваша ве повикуваме нормално да се вратите дома, да инвестирате дома, затоа што вие сте практично додадената вредност на нашето општество. Тоа е нашата цел како влада и ние како влада деноноќно работиме да обезбедиме услови таквите потенцијални инвестиции да бидат пред се сигурни, инвестиции кои што ќе овозможат, се разбира, подобра економија за вашата татковина, тоа е Македонија, но истовремено и да помогнеме на нашите сограѓани со нови работни места, со добро платени работни места, со трансфер на знаење, со вмрежување и на тој начин да го подкренеме квалитетот на нашето општество.